Инспекторите од Дирекцијата за заштита и спасување од понеделник ќе тргнат на терен во контрола на исправноста на оџаците. Во таа смисла сакаме да апелираме до граѓаните и правните лица редовно да ги одржуваат димоводните инсталации, оџаците, еднаш месечно во сезоната за греење и еднаш вон сезоната за правни лица и два пати во сезоната за греење и еднаш вон сезоната за домаќинствата. Во урбана средина неисчистените оџаци се една од најчестите причини за пожар. Може да развие температура и до 1000 Целзиусови степени, така што може да дојде до пукање на самиот тој оџак, исто така и до пренесување на топлината или пак до појава на искрење, кои што и самите тие искри излегуваат преку оџакот и понатаму ги зафаќаат околните објекти. Но сиромаштијата ги приморува граѓаните да горат борови дрва, кои се двојно поевтини и чинат околу 1200 денари, но се со поголем ризик за безбедноста на домаќинствата. А самиот тој бор, за него, значи, знаеме дека испушта многу поголемо количество на јаглерод моноксид, односно во себе содржи поголемо количество на смоли, кои што тие смоли предизвикуваат и зголемена температура на горење на оџакот. Сепак, граѓаните имаат искуство со запалените оџаци, па редовно ги чистат. Да, да. За запушување да направиме некој бела. Месечно обавезно ги чистим. Чистиме ги кога се напнат. Инаку, по ланската огнена ноќ, кога силниот ветар во Делчево запали десетина оџаци во домаќинствата, годинава делчевските пожарникари не интервенирале на гаснење на запален оџак, а Дирекцијата за заштита и спасување досега нема изречено казнени мерки за неисчистени оџаци, кои изнесуваат од 1000 до 2000 евра за правни и физички лица.